Врз основа на член 39 од Закон за локална самоуправа, Службен весник на Република Македонија број 5/02 и Службен весник на Република Северна Македонија број 202/24, член 15 од Статутот на општина Росоман и член 59 став 3 од Деловникот на Совет на општина Росоман. Службен весник на општина Росоман број 7/06, председателот на Совет на општина Росоман донесува решение за свикување на итна прва седница на Совет на општина Росоман. Ја свикувам првата итна седница на Совет на општина Росоман на ден 12.12.2025 година, петок, со почеток од 10 часот. Седницата ќе се одржи во просториите на општина Росоман. За работа на оваа седница согласно пристигнатите материјали од овластени предлагачи, а врз основа член 60 од Деловникот на Совет на општина Росоман го предлагам сега вака содржината е од итен карактер и ја замолувам службата за финансии и буџет да ја образложи потребата за донесување на соодветниот акт, а исто така може и директорката на училиштето. Правен точки во дневниот ред после ќе даеш. Да се усвои дневниот ред. Да се усвои дневниот ред после. Да се оправда исто со седница. Да. Односно предлог одлука за проширување на средства на буџет на општина Росоман за 2025 година. Кој е за? Збор треба. Значи, оправда итноста треба да ни објаснат зошто е итна оваа седница. Треба да ни објаснат зошто ни да Мора да дневниот ред мора да прифаниме. Ама они ни објаснуваат, а после час ставам на гласање. Треба да видиме дали може да не, може сакам да гласам дали е итна оваа седница или не е. Може да се продолжи да со итноста на седницата прва после дневниот ред. Итна мора да е, значи прва да се утврди дека ја станува збор за итна седница, дека е итен карактер. Дали треба да не е итна седница за минимум. Да фрлање. Може да се продолжи. Да ставаме глас. Ќе излезе некој за образложение Има ли на некој итноста збор да на... земе? Итноста се однесува на тоа што вчера беше стигнат мејл од Министерство за образование за проширување на блок дотации, тоа е за проширување на буџет на сите општини поединечно. Конкретно во општина Росоман проширувањето беше 1.526 во однос на образованието. Ради тоа е таа итна седница, значи тука си имате пред вас одлука добиено каде ти 1.526.000 треба да се распределат. Значи за тоа се однесува на оваа седница. Кога може да изкористат средствата школите? Ова ако се изгласа денес одма го носиме во Скопје, во понеделник најверојатно. Тогаш и затварате резон. Последен датум ни е тогаш. Временски се врзани. Временски сме врзани, да, многу ни е кратко времето. Ставка е патување во земјата, значи кога чак користиме таа ставка? За ова година ли зошто се кажете, Значи средствата мораше некаде да се распределат, значи еве може ли директорката да ни образложи? Значи ова е само значи пренамера, значи овие средства што се стигнати ги распределиме некаде по ставки, значи нема да има време да се потрошат тези средства, они ќе ги потрошат тие што се најопходни, што треба да може ли директорка да Зошто не се ставени некаде што треба? Не може да се Вака, почитувани советници, значи, реално овие средства, односно дописот што е стигнат вчера за проширувањето на буџетот за основно образование, како обврска ние мораме да го реализираме. Значи, обврската е таа. Тие средства, значи, се доделени, треба да се распределат, значи, на ставките на буџетот на основно образование, ама реално тие средства ние нема да можеме никој да ги искористиме. Со оглед на тоа зошто не можеме. Во понеделник го затварат трезорот. Значи, крајниот рок за плаќање на фактури на сметки е во понеделник. Така како што кажа и представникот од финансии, целата оваа работа може да заврши дури до понеделник да се вчита промената на овој буџет, па треба да ни пуштат средства, па ние да пратиме план за одобрување на тие средства, значи ова е невозможно.
и да ги пуштат и да го продолжат трезорот после 15 и до 20 да биде трезорот и до 26 да биде трезорот. Ние овие средства реално не можеме да ги искористиме. Затоа што ова е голема сума, 1.526.000 денари. Оваа сума можеме да ја потрошиме само преку јавни набавки. А времето за да ние допрва распишуваме тендери јавни набавки, немаме време, затоа што тоа е процедура. А да ги потрошиме така овие средства е невозможно, затоа што го прекорачиме лимитот што ни е дозволен за трошење на средства без јавни набавки. Така да овие средства и до 15 да биде трезорот и да го продолжат трезорот, ние не можеме да ги искористиме. Да имаше најава порано, ние ќе сме се направиле јавни набавки и ќе завршаа јавните набавки до 15 декември, како што имавме ние претходно, имавме јавни набавки, ни завршија до 4 декември, до 9 декември и ги чекаме да ни ги пуштат материјалните средства за ноември месец. Ние ги немаме материјалните средства и за ноември месец, за да можеме да си ги подмириме трошоците за месец ноември. За ноември се. Во декември ги пуштат, ама ние си ги плаќаме сметките од ноември од тук. Значи, трошоците се за тие средства. Да. Значи, овие средства тука што се распоредени, значи џаби да ви објаснувам јас зошто е ставено оваа сума толку, зошто е толку. Значи, ние бевме приморани вчера, на крајот од работното време, од работниот ден, да дадиме нели распределба на средства така да ги распределат тие тука во финансии што се одговорните на кои ставки. Ние ги дадовме така колку да ги распоредиме средства да бидат на ставки. Тоа не е само за општина Росово, за цела Македонија. Што е целото сега тоа што ќе изгласаме? Што е Оврска. Значи оврска е да парите ќе изгорат на изборот се профилуваат за наредна година. Не се нормува за народно. Значи тоа ќе се одложат после Министерството, значи горе за образование, дали овие средства ќе ги префрлат во следниот буџет или ќе ги повлечат. Тоа ние не знаеме. Ние мора да пробаме да сработиме нашето, да го... А што ме стигна, да, што ме стигна допис, значи оваа задолжение мораме ние да го извршиме. А понатаму, така да во секој случај, реално ние овие средства нема да можеме да ги потрошиме. Не смееме да ги трошиме така по 20, по 30, по 50, не смееме да ги трошиме. Тук мора да биде со јавна набавка. Тоа е нешто друго. Проширување на буџет, така да ние мора да го... Да. А дали ќе успееме после да го потрошиме средствата? Тоа е друго нешто ако да прашате. Друг некој ако има збор? Океј. Да, чекај предлог одлука. Фала на образложението, директорке, предлог одлука. Фала на образложението, директорке. Предлог одлука за проширување на средства на буџет на општина Росино за 2025 година го ставам на гласање. Кој е за? Шест за, кој е? Па крените ги. Со 9 за, 0 против, 0 воздржани. Со ова го исцрпивме дневниот ред, ви благодарам на вниманието.